Добар ден. Прво сакам да ви се заблагодарам на сите медиуми, печатени, електронски, што дојдовте. Моето име е магистар инженер Спировски Иво и јас сум извршен директор на научната фондација Спировски, дарителски регистар за срцевини. Пред да преминеме на дневниот ред, предлагам да го прогледнеме видеото како се дарува срцевина, за да се запознаеме со оваа процедура. Ако сте во регистарот на научна фондација Спировски и на Светската асоциација на дарители на срцевина и се појавите како можен дарител, ќе се случи следново. Кога некој пациент било каде на светот има потреба од трансплантација на матични клетки, ние ги пребаруваме регистрите на дарители. Ако вие сте компатибилниот дарител, ќе ве контактираме. Ќе ве упатиме до вашиот доктор или болница да ви земат примерок од крвта кој ќе ни го испратите за понатамошни тестирања, се со цел да бидеме сигурни дека вие сте најсоодветниот дарител за пациент. Кога ќе ја потврдиме компатибилност, ќе ви известиме за возбудливите резултати и ќе поразговараме за деталите околу донирање. Потоа ќе ви направиме целосен преглед за да бидеме сигурни дека сте во тип-топ форма. Ние ги покриваме трошоците за транспорт до специјализирана болница каде што ќе се одвива и донирањето. По една недела, доколку е се во ред, ќе ви дадеме зелено светло и ќе направиме план за вашата донација што вклучува транспорт и хотел за престој. Кои се двата метода за донирање? За 90% од луѓето донирањето е преку собирање на матични клетки од периферна крв каде што клетките се собираат од крвотокот. 4 дена медицинска сестра ќе доаѓа кај вас за да ви дава инекции кои ќе го стимулираат вашето тело да продуцира матични клетки. Веројатно ќе почнете да чувствувате мала болка, но тоа е поради мигрирањето на матичните клетки од коскената срцевина во крвотокот. Четвртиот ден вие и вашиот придружник ќе отпатувате до хотелот каде што ќе ја поминете вечерта. Следното утро пристигнувате во специјализирана болница каде што ќе започне донацијата. Поврзани сте со машина која зема крв од едната рака, ги филтрира матичните клетки и потоа ја враќа крвта во другата рака. Оваа процедура трае од 4 до 5 часа, при што не смеете многу да се движите, затоа одберете си придружник за разговор. По завршувањето кесата се носи до нашите лаборатории каде што ќе се пребројат матичните клетки. Ако се во доволен број, може да си одите дома. Доколку бројот на клетките е незадоволителен, следниот ден процедурата се повторува. По успешно извршената донација, веројатно ќе се чувствувате малку уморни, но тоа поминува за неколку дена. Околу 10% од луѓето донираат преку коскена срцевина. Тоа некогаш е подобро за пациентот, па затоа при регистрацијата се грижиме да сте запознаени со двата начина на дарување. Во специјализираната болница ќе ја поминете вечерта, а вашиот придружник ќе се упати кон хотелот. Следното утро, под општа анестетик, во куса процедура од карлицата со игла и шприц се зема коскена срцевина. Откако ќе се разбудите, ќе имате модринки и мала болка на местото каде што е земена срцевината. Исто така од самата анестезија неколку дена ќе се чувствувате уморни. Можете да земете парацетамол и да се одморите во болницата каде што ќе останете уште една вечер. Преку кои методи да донирате? Некој од научна фондација Спировски ќе дојде да ви каже едно огромно благодарам и ќе ви додели подароци за да знаете дека правите неверојатна работа. Потоа вашите матични клетки ќе бидат однесени до пациентот чиј имунолошки систем бил подготвуван за донацијата. Потребни им се вашите матични клетки за да се стартува нивниот имун систем и да започнат со закрепнување. Вашето тело брзо ќе ги надомести донираните матични клетки, а вие ќе дадете некому втора шанса за живот. Вие можете да помогнете да се спасат животите на луѓето со крвен канцер и сметаме дека тоа е неверојатно. Сега му давам збор на професор доктор Мирко Спировски да се осврне на трите точки од дневниот ред. Почитувани присутни, денес е Светски ден за дарители на срцевина, свечаност која што се организира како благодарност на сите несродни дарители на срцевина, на сите фамилни дарители на срцевина и на сите дарители на крв од папочна врвца во целиот свет. Тоа се трите методи на кои што им помагаме на болните од малигни заболувања на крвта. Светската асоциација за дарители на срцевина
ВМДА секоја година организира активности во чест на дарителите, а оваа година за прв пат организира од цел свет 24 часовно прикажување на активностите и прилозите кои што ги прават дарителските регистри од светот. Од нашата земја, Фондацијата Спировски, односно Дарителскиот регистар за срцевина, се избрани, односно прифатени да го прикажат својот удел во овој приказ на каналот YouTube во живо. Скоро сите земји учествуваат на него и тој распоред е направен и може да се добие на каналот YouTube на, ако се пребара, Светски ден на дарители на срцевина. Нашето видео, ќе ви го прикажам сега, содржи обраќање на вработените од Научна фондација Спировски, потоа на нашите партнери, односно Македонската медицинска студентска асоциација од Скопје и студентско организираната медицинска асоциација од Штип, како и нашите амбасадори, односно поддржувачи, а тоа се композиторот Дуке Бојаджиев, пејачот Крсте Роджевски, потоа пејачот во ДНК Андреј Ѓоргиевски и пејачот Гоце Трпков. Сите нивни обраќања се обработени и прикажани на едно видео, кое што јас сега ќе ви го прикажам. Во нашиот град Скопје во 1910 година е родена Гонза Бојачију со нејзиното име Мајка Тереза. Таа целиот свој живот го поминала во Индија, каде што работела на хуманитарни цели и починала во 1997 година. Таа е прогласена за светица во католичкиот свет. Покрај другото, таа има и над 700 награди за хуманитарна активност. Биди и ти хуман, дарувај срцевина. Ти благодарам, дарителу. Оваа 2021 година е особено важна за нас. Ние оваа година го создаваме Дарителскиот регистар за срцевина и во тој склоп за прв пат учествуваме во прославата на Светскиот ден за дарители на срцевина. Се надеваме дека ќе успееме да ја реализираме нашата визија и дека ќе го зголемиме бројот на дарители во нашата држава. Ти благодарам, дарител. Ти благодарам, дарител. Во нашата фондација, издаваштвото на научни исписанија има долга традиција. Ние внимателно ги подготвуваме материјалите за објава, како и материјалите за подигнување на свеста за дарителство на срцевина. Ти благодарам, дарител. Еден бакнеш, песни рој, еден поглед, безброј сни, моите желби немат број, што ме плени, љубиме ти. Ти благодарам, дарителу.
Подготовката на веб-порталот за дарителски регистар за коскена срцевина е значена не само од содржински, туку и од функционален аспект. Ние внимателно ги подготвуваме и објавуваме материјалите во него. Редовно следејќи го нашиот веб-портал, можете да прочитате вистински приказни и искуства. Ти благодарам, дарителу. Ти благодарам јас однапред, за секој миг благодарам однапред. Во овој миг, за сета љубов твоја знај, ти благодарам однапред, за секој миг благодарам однапред. Во овој миг и се дур смртта не раздели. Ти благодарам, дарителу. Нашата Македонска медицинска студентска асоциација е партнер во проектот Програма за промоција на дарители за срцевина. Се надеваме дека успешно ќе го реализираме овој проект. Ти благодарам, дарителу. Студентски организирана медицинска асоциација е еден од партнерите во проектот Програма за дарување коскена срцевина во склоп на научна фондација Спироски. Дарувањето коскена срцевина спасува животи, затоа ти благодарам, дарител. Ти благодарам, дарител. Тоа беше видеото кое што го подготвивме и кое што го доставивме до Светската асоциација за дарители на срцевина и за среќа беше прифатено и денес е вклучено во 20-часовното прикажување во живо. По она како добивме информации, прикажувањето на ова видео ќе биде во 6-тиот час од прикажувањето во живо, а по нашите калкулации тоа е некаде помеѓу 13 и 14 часот. Доколку некој сака да ги види прилозите од овој сегмент, заедно со нашето видео може да се вклучи на каналот на Светската асоциација за дарители на срцевина и да го проследи. Ние го внесовме на YouTube нашиот канал на Научната фондација Спироски и може исто така и претходното и ова видео да бидат разгледани или евентуално понатаму процесуирани. Толку е што се однесува до Светскиот ден за дарители на срцевина и уште малку само на крај нешто да кажам околу тоа зошто ние се одлучивме да создадеме дарителски регистар за срцевина. Имено во светот постојат во овој момент 196 дарителски регистри за срцевина од 140 земји во светот. Составот на овие дарителски регистри е различен и во принцип има три вида, иако има и некои измеѓу. Првиот е државни дарителски регистри и ние во нашата држава имаме таков регистар на Институтот за имунобиологија и хумана генетика, кој што веќе 10 години функционира. Меѓутоа, покрај државните во светот постојат и дарителски регистри во невладиниот сектор и тие дарителски регистри во овој момент изнесуваат 56, или ако пресметаме, тоа е некаде околу 30% од целокупните дарителски регистри во светот отпаѓаат на дарителски регистри во невладиниот сектор. Поради тоа и поради потребата од повеќе дарители од нашата држава се одлучивме да го формираме дарителскиот регистар во склоп на нашата фондација како невладина организација. Инаку доста се дискутира дали е потребно повеќе од еден регистар во една држава,
доста имаше дискусии во претходниот период. Јас можам да ви кажам дека тоа варира во некои земји од 6, 8, 10, 19, 13 дарителски регистри и така натаму, и не зависи само од бројот на жителите, па да речеме на определен број на жители да има, туку од свеста за потреба од такво организирање. Денес има во сите овие дарителски регистри во светот, тоа се 196, некаде околу 30 милиони регистрирани потенцијални дарители. Меѓутоа, ако некој болен со малигно заболување има потреба од дарител, кога ќе се пребараат овие 30 милиони дарители, се наоѓа само 8% од потребите. Значи 92% од потребите на светско ниво не се задоволени и има потреба од многу повеќе дарители, и една од причините беше таа што ние тоа го направивме. И на крајот сакам да кажам дека за наша среќа оваа идеја која што започнавме минатата година, оваа година излезе конкурс на Civica Mobilitas, која што ја поддржува швајцарската влада за развој на невладиниот сектор, конкурс за проекти, и ние го пријавивме овој проект и проектот беше прифатен. После прифаќањето на проектот имаше определени забелешки, меѓутоа со координација меѓу проектниот тим на Civica Mobilitas, со директорот и со швајцарската амбасада, допрецизирани се елементите, и денес состојбата е дека Civica Mobilitas го финансира промотивниот дел од оваа активност, значи промоцијата, ова, други, трети и четврти, а додека сета друга логистика, која што е потребна, а најмногу генетските испитувања, софтвери и така натаму, отпаѓаат на товар на фондацијата Спироски. Сакам на крајот да се заблагодарам на сите кои што учествуваа во овој процес, а тоа се Иво Спироски, кој што е извршен директор, Ана Вучуровиќ, кој што е раководител на овој дарителски регистар, Теодора Филдишевска, која што е продукцијски раководител на списанијата, која што е на одмор и денес не можеше да присуствува, на Даниел Велјановски, кој што ги подготви овие материјали, на двете студентски организации на Медицинскиот факултет во Скопје и во Штип, како и на амбасадорите кои што се согласија да поддржат една ваква идеја за функционирање на дарителски регистар и обезбедување на што повеќе дарители и од нашата земја во светскиот дарител. Ви благодарам, тоа би било се.